Значи, започнуваме со мало образложение и потсетување на сите околу класичниот начин на работа со документи. Целта е да го напуштиме овој класичен начин на работа со документи, кој на сите ни е добро познат. Секојдневно продуцираме голем број на документи, се разменуваат документите со цел нашите бизниси и разните деловни процеси во рамките на компаниите да функционираат. Секоја компанија, независно од типот, големината или индустријата на која и припаѓа, има воспоставено некаков систем на работа со документи и нивно потпишување. Во повеќето компании овој процес е мануелен и доста комплексен. Од самата подготовка на документите, па нивната размена, дали по имејл или по пошта, печатењето на документите, потпишување на еден или на друг начин, скенирање, повторно праќање по мејл или по пошта и на крајот сетото документи кои што ќе го прибереме, како да го чуваме, како да го организираме и како да управуваме со него. И најчесто дел се во хартија, дел се скенирани и сето ова, јас верувам дека на сите денеска кои што сме присутни тука, ни е доста комплексно и тешко. Зошто? Заради тоа што целиот овој процес не е доволно брз и не одговара на денешниот начин на работа, кога е сѐ дигитализирано и времето во кое што живееме. Зошто е тоа така? И самиот процес е скап, поради потрошеното време на вработените и материјалните трошоци околу печатење на хартија и праќање. Споро е времето во ова време кога сѐ се случува брзо, потпишувањето се мери во денови и размената на хартиените документи, и наместо да потпишуваме со еден клик на брзина, за неколку минути, самото потпишување трае со денови. Кориснички ни е тешко околу управувањето со документите и најважно од сѐ е што самиот процес е ризичен заради тоа што целата таа размена на документи е на некој нестандардизиран начин.